Парламентарното мнозинство на вчерашната собраниска седница го изгласа новиот закон за енергетика, клучен за спроведување на енергетските реформи во Република Македонија. Новото законско решение обезбедува конкурентност во енергетиката и можност граѓаните на слободен пазар да одберат од кој снабдувач ќе се снабдуваат со енергенци. Се враќа од земеното основно човеково право, правото на избор. Отворањето на пазарот ќе значи можност за избор, а со тоа и по-конкурентни цени. Дополнително, создаваме услови цената на струјата да не се зголеми со примените на одредбите од овој закон.